Оваа мала и уредна маса покрај прозорецот е работното место на Јулија Захарова. Половина година таа склопува дронови во својот дом. У мене не було думки. Не се двоумев дали ќе успеам или не. Имав цел да направам дронови. Јулија, професионален дизајнер на производи, го склопува дронот користејќи детални инструкции испратени до неа од Social Drone UA, онлајн проект кој обезбедува упатства „направи сам“ и техничка поддршка за волонтери кои сакаат да ѝ помогнат на украинската армија. Всередині спільноті там. Ги нарачувам резервните делови од линковите достапни во пораките со заедницата. Таму сите бараат каде и што може да се најде поевтино. Сите овие се нарачани од Кина, а за достава е потребно околу еден месец. Донациите покриваат најголем дел од трошоците. Идејата за создавање цивилна заедница на производители на дронови дојде до информатички специјалист, волонтерот Олексија Асанов. Тој најде начин да ги избегне трошоците за увоз и да обезбеди поевтини дронови, кои може да бидат опремени да бараат и уништуваат цели. У нас є ліміт на ввезення. Има ограничување на увозот на резервни делови, пошто треба да платите царина. Но ако вклучите многу луѓе за одделно да нарачаат мали серии резервни делови, нема да има царина. Заштедуваат и за кирија, зашто дроновите се чуваат дома и сите се волонтери. Ще великий мінус централізації — це Друга голема предност е тоа што не ни е потребна безбедност на една голема производствена локација, каде една ракета може да погоди и нема да има повеќе фабрика. Но сега повеќе од 5000 украинци низ целата земја се вклучени во проектот. Не можам да замислам што може да го уништи. Асанов вели дека и цивилите и воените експерти ги тестираат беспилотните летала за квалитет и перформанси. Макс, кој го даде само своето име од безбедносни причини, се грижи дроновите да бидат подготвени за лет. Буде перевіряти можливість дрона взагалі взлетіти. Ја проверувам рамката, насоката на моторите и дали дронот може да полета. Следно проверувам дали има видео. Во овој дрон гледам дека видеото треба да се конвертира во друг формат. Тоа може да се реши за 3 минути. Јулија сама има направено 39 дронови за 6 месеци. Це прям от то, що я дуже Многу помага за менталното здравје. Склопувањето на дронови е како играње со градежна играчка, но со цел. Кога испраќам беспилотни летала, постојано мислам: „Ве молам, служете добро.“ Social Drone UA вели дека тестира и испраќа околу 400 беспилотни летала на фронтот секоја недела и очекува да обезбедува 20.000 дронови за воените напори секоја година.